ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد. Во почеток, захвалноста му припадви само на Аллах Джелле Шану. Зашто само Аллах Джелле Шану е достоен за да му се прави фала. Салавато, селаму, мирот и спасот нека биде на нашиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, негова фамилија, негови сахаби и следбеници на суннетот до судниот ден. Кога ние би ги избројале благодетите што Аллах Джелле Шану ни ги има даено на нас, немојме да ги изброиме. Никогаш немојме да му направиме фала на Аллах Джелле Шану за големите и неизмерни благодати што ни ги даде на нас. Најголем благодат од сите овие благодати, најсовршен благодат од сите овие благодати е теухидот што ни го даде Аллах Джелле Шану на нас. Кога би ги споредиле сите други ниамети, благодети, добрини што ни ги даде Аллах Джелле Шану на нас, не може да се спореде со теухидот што ни го даде на нас. Теухидот е нешто зашто Аллах Джелле Шану не створи на нас. Теухидот е нешто зашто створи Аллах Джелле Шану дженнет и джехеннем. Теухидот е нешто поради кое Аллах Джелле Шану ги дели луѓето на верници и на неверници. Теухидот е нешто за кое ќе се постави мостот Сират. Теухидот е нешто поради кое ќе се постави мизан во суден ден вага. Теухидот е нешто поради кое во суден ден ќе се поделат на сите луѓе книгите со нивни дела. Теухидот е нешто поради кое ќе имат одговорност секој еден, поради кое ќе имат хесаб за секој еден од нас. Зато е многу важно да ние го научиме овај теухид, да го знаеме овај теухид. За тоа нешто сме ние створени, инсан и джин. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Не се створени джиновите и луѓето за ништо друго освен да му пред ибадет на Аллах Джелле Шану. Само поради овај теухид Аллах Джелле Шану не створи на нас. И джиновите се створени само поради овај теухид. Значи, ништо немат важност како што има важност овај теухид. И Аллах Джелле Шану го барат од нас овај теухид. Да го направиме дека Аллах Джелле Шану е еден и единствен. Да направиме дека ибадетите му припадве само на Аллах. Дека нема никој судружник во ибадетите ка Аллах Джелле Шану. За тоа нешто сме ние створени. Мора да го знаеме ова нешто. Мора да научиме ова важност на овај теухид. Да дојде вистинскиот теухид во наш живот. Да не го помешаме тој теухид со нешто друго. Аллах Джелле Шану вели: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. И тие што верват и не го мешат нивниот иман со куфар, и не го мешат нивното верување со ширк на Аллах Джелле Шану. Не го мешат. Го имат верувањето чисто. Улаика лахумул амну ва хум мухтадун. И тие ќе бидат сигурни, и тие ќе бидат безбедни, и тие ќе бидат оние кои се упатени. Кои нивното верување не го мешат
со нешто друго. Не го мешат со ширк, не го мешат со нешто што се обожават освен Аллах Джелешану. Него нивното верување е чисто само за Аллах Джелешану. За да дојде ваков теухид во наши животи, треба да се зборви многу и да се учи многу. Никогаш не е доста да се зборви за теухид. Никогаш. Денеска ние како сите да знаеме, како сите да го позинаме тамам теухидот, денеска и ние мака да слушаме за теухид. Немаме време да читаме и да учиме за теухид. Во Селев, во џамии на Селев, секој ден после саба се зборувало само за теухид, за акида. Секој ден. Пред 200 години, во време на Мухамед бин Абдул Вахаб, после негова смрт, негови книги, како што е Три основи на верата, Китабут Таухид и некои други, негови книги, 100 години. Во арапски полуостров 100 години, секој ден после саба сите оџи во џамиите ги правеле шерх, ги зборувале овие книги. Трите основи на верата, Китабут Таухид и некои други вакви книги за иманот, за вервењето, за теухидот да се научи тамам. За да не се измешат, како Аллах Джелешану вели, барат чист иман. Да не е помешан тој со ширк. Да не е помешан тој со нешто што се обожава освен Аллах Джелешану. Пегамбер алейхиселам, сите пегамбери, од Адем алейхиселам до пегамбер алейхиселам, сите повиквале во исти теухид. Сите повиквале да се обожават Аллах Джелешану, да се остави све друго освен Аллах Джелешану. Во време на пегамбер алейхиселам, кога почна пегамбер алейхиселам со негово даве, почна прво да прави даве во тајна. Не беше јавно во улици. Почна да се собират неколку сахаби во куќа на, така наречена Дарул Аркам ибн Абил Аркам. Овој сахаб имаше само 16 години. Пегамбер алейхиселам со негови сахаби се собираше во оваа куќа и му зборуваше за теухид на сахаби. Му зборуваше за чисто верување. Како да го обожават вистински и искрено на Аллах Джелешану. Улема кажуват зошто пегамбер алейхиселам е избрал ова куќа. Зошто пегамбер алейхиселам не почна јавно прво да повикви во даве, да повикви во теухид. Затоа што во теа време, во ова време кога пегамбер алейхиселам доби објава во почеток на негово посланство, во Мека, во џабе имаше 360 кипови. Секоја фамилија и секој човек имаше негов кип, кој го обожаваше на него, кој му преше ибадет на него. Све беше инфицирано од тој ширк. Све беше поболено, све имаше микроби од овај ширк. И пегамбер алейхиселам затеа е избрал ова куќа каде ќе се зборви чист теухид, каде теухидот нема да се помешат со нешто друго. Како денеска во ова време немат Лат, Уза, Менат, немат вакви кипови, ама имат други ширкијати, други талаги, други тагути што се обожаваат мимо Аллах Джелешану. И многу луѓе се инфицирани од ова нешто. Многу луѓе им е зено инфекција од ова заразна болест. Каде му се прави ибадет на нешто друго освен на Аллах Джелешану. Каде се обожаваат нешто друго мимо Аллах Джелешану. И затоа пегамбер алейхиселам е избрал ова куќа. Затоа ние денеска треба да бараме места, треба да бараме каде има дерсови во џамии, во места каде се зборува за чист теухид, каде се зборува за чиста акида, каде се зборува Куран и Суннет, каде се кажвит хакот, каде хакот не е инфициран, каде хакот не е заболен. Зашто ако се зема нешто, се земате дел на теухид и се зема нешто инфицирано, се зема некои ширкијати во наши животи, тој иман не е тамам иман. Тој иман пропаднат иман, тој е мешан вистина и невистина. А вистина мора да биде чиста од невистина. Не сме да има ништо во неа од невистина. За да биде тој чист теухид. Затоа пегамбер алейхиселам, кога овие сахаби се одгојаја во теухид, се
се одгоја во чиста акида, заедно се пегамбер алейхи селам, потоа излегле во улици на Мека и јавно ги повиквае на луѓето во дин. Јавно ги повиквае во овај спас. Нивниот таухид беше чист, не беше измешан со тие бацили, со тие заразни нешта на тие ширкијати што бее во теа време. Истото денеска вреча и ние да вараме места, да вараме дерсој, да учиме од нешта, изворни нешта Куран и Суннет, каде не се инфицирани, каде не се заразени со некои вируси на ширк. Вируси на нешто што се обожават мимо Аллах Джелешану. Иако звучи мало чудно денеска, али ова е присутно. Колку и да го негираме, ова е присутно денеска. Ние гледаме за теа ни е ваква ситуација денеска на нас. Поради овај теухид што го имаме измешано со некои други вервања. Зашто теухидот не ни е чист. Ако ни е теухидот чист и наредбите на Аллах Джелешану, ахвалот на Аллах Джелешану во дујна ќе биде поинаков за нас. Нема да живееме во понижење. Луѓе заедни се со чист иман, со чист теухид, немој да живеат во понижење. Таа секогаш ќе биде возвишена. Зошто една од причините за овај теухид, Аллах Джелешану, луѓето што го имат овај теухид ги возвиши. Колку и другите да сакат да ги понижат, Аллах Джелешану луѓето со чиста акида, со чист теухид ги возвишви, му дават степениште во дујна. Нивните дела, иако се мало, во мизан во суден ден поради овај теухид ќе биде многу. Ако некој го нема овај теухид, неговите дела колку и да биде немет да тежат хид, ќе му бидат одбиени. Себе овај теухид, себе ова акида, себе ова верување. Сите пегамбери дошле со овај теухид, од пегамбер алейхи селам па наваму. Овај теухид е исто така причина за ние да заслужиме шефа во суден ден од пегамбер алейхи селам. Нашето верување, нашиот теухид е причина. Поради ако имаме добар теухид тамам, ние ќе добиеме шефаат од пегамбер алейхи селам во суден ден. Вели пегамбер алейхи селам од хадис Ебу Хурайре во Бухари: أسعد الناس بالشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Најстречни луѓе, вели пегамбер алейхи селам, со мојот шефат во судниот ден ќе биде тие што ќе рече ла илаха илла Allah خالصا من قلبه, чисто од неговото срце, без никакво мешање ова, без никакво шубе ова имам ке него. Овие ќе биде стречни со шефатот на пегамбер алейхи селам во суден ден. Ако човекот нема тамам теухид во негов живот, во негово срце, во негово верување не му е тамам, нема да заслужи шефат на пегамбер алейхи селам. Нема да го добие овај голем шефат на пегамбер алейхи селам. Сите пегамбери, клучот на нивното даве беше теухид. Сите пегамбери од Адем алейхи селам до пегамбер алейхи селам, сите повикаја во теухид. Никој не дојде со нешто друго. Клучот на нивното даве беше теухид, да се повика народот во чисто вервање на Аллах Джелешану, да се трне сите други вервања во други нешта. Нух алейхи селам беше првиот пегамбер што дојде после кијамет, после потоп, првиот пегамбер во чио негово време негов народ први почна да пред куфар, први почна да пред ширк, и затоа Аллах Джелешану го пушти како пар. И вели Аллах Джелешану: "Лакад арселна Нухан ила қаумихи фақала ја қауми а'буду Аллаха ма лакум мин илахин гайри." И ние, вели Аллах Джелешану, го пуштивме на Нух алейхи селам до неговиот народ и му рече на неговиот народ: обожавајте го на Аллах Джелешану и вие немате никој други освен Аллах Джелешану. Вие немате Господ ни еден други освен Аллах Джелешану. Худ алейхи селам рече исто: "Ја қауми а'буду Аллаха ма лакум мин илахин гайри." О народе мој, обожавајте го на Аллах Джелешану, вие немате никој други освен Аллах Джелешану. Салих алейхи селам исто така: "А'буду Аллаха ма лакум мин илахин гайри." Вие обожавајте го на Аллах Джелешану, немате ни еден други Господ освен Аллах Джелешану. Шуајб алейхи селам. И сите пегамбери дојде со исто нешто. Ова беше клучот на нивното даве. Ова беше нешто со што дојде да го изваде на човеков род од една темница, од една заблуда во една светлина, од далалет во хидајет, од заблуда во упадство. Само на овај начин човекот
да го спозни на Аллах Джелешану. Само ако го спозни теухидот тамам, може да го спозниш на Аллах Джелешану, може да ја спозниш на ова вера. Ако е твојот теухид, твоето верување, убедување не е на здрав темел, тога ништо, све што се гради на таква недобар теухид, на таква недобра акида, све ќе биде пропаднато, све ќе биде уништено. Теухидот е нешто на кое све се гради. Ако е теа здраво, све друго угоре ќе биде здраво. Ако е теа невред, ако теа имат во него нешта на ширкијати, нешта на прење на ширк на Аллах Желешану, све што се гради нагоре ќе биде уништено и ќе биде пропаднато. И Аллах Желешану кажува: "Валакад баъthna фи кулли умматин расулан ан яъбуду Аллаха ваджтанибу ат-тагут." И ние пуштивме во секој уммет, вели пегамбер Аллах Желешану, во секој еден народ пуштивме пегамбер. Обожавајте го на Аллах Желешану и оттргнете се од обожавање на теа што се обожават освен Аллах Желешану. Немој да обожавате нешто што се обожават освен Аллах Желешану. И пегамбер алейхиселам секогаш кога пуштеше на некој негов сахаб во некое место да ги повикат во дин, да ги повикат во ислам, да ги повикат во спас, го поучваше секогаш прво нешто што ќе биде, прво нешто што ќе зборви да биде таухид. Што денеска ние го имаме грешка. Што денеска ние почнавме да учиме од средина на дин или од крај на дин, почнавме од забрани, од наредби, почнавме од фин, а го оставивме теухидот како тамам да го знаеме. Го оставивме теухидот, не го учиме теухидот како да решивме работа со него. Не, валај. Треба да се учи многу во теухид. Треба да се позина теухидот многу добро како ги позинаме наши имиња. Пегамбер алейхиселам го пушти на Муаз во Јемен и му рече: "Фалјакун аввалу ма тад'уhum ила ан ювахид Аллах." И нека биде прво нешто што ти ними ќе ги повикаш да го напред Аллах Желешану дека еден единствен. Да го обожава само Аллах Желешану. Фа иза арафу залик, и ако теа го спозне, ако теа го сватат, ако го научат овој теухид, фахбирхум анна Аллаха кад фарада алейхим хамса салават. И потоа ако го разберет овој теухид, ако го разберет ова нешто, кажи му дека Аллах Желешану му нареди на ними 5 намази, дека му нареди зекат, дека му нареди пости, дека му нареди хадж. Али ако не го спозне ова нешто, ако го нема овој теухид, све друго е џаба. Улема согласна дека кога еден човек влегви во дин, прва наредба на Аллах Желешану е теухид. Прва наредба што треба да ја научи добро е теухидот. Не да почне намаз, не да почне во зекат да му кажеш, во хадж да му кажеш треба да правиш хадж. Не. Треба прво нешто да го научиш кој е Аллах Желешану. Да го спозни на Аллах Желешану. Да спозни сифати и својства на Аллах Желешану. Да научи дека Аллах Желешану е басир, оној кој што све гледа. Семи, оној кој што све слуша. Да го спозни на Аллах Желешану, ова е теухид. Ако не го спозни тоа, не можеш да трниш во ибадати. Не можеш да трниш да правиш ибадет ако немаш теухид. Зашто ни едно дело кое човекот го прави, ако нема тој во него теухид, нема да му биде примано. Ништо. Зекат, хадж, садака, цела дуња да ја дај, цела све што има да дај, ако нема теухид, ако негово дело не е заосновано на ихлас и шерија. Ихлас само за Аллах со негово срце. Да го прави ова дело, да не барат од никого награда само од Аллах и онака како Аллах Желешану наредил и како пегамбер алейхиселам направил. Ова е теухид. Ако го нема тоа нешто, едно да фали тоа две нешта, ова дело ќе биде одбиено. Ова дело ќе биде отфрлено, вели Аллах Желешану: وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Вели Аллах Желешану за тие што ќе напред куфар, за куфари тие што ќе го помеше негов иман со куфар. Во суден ден, вели, нивните дела ќе ги представиме, ќе му ги изложиме, ќе му ги покажиме пред него и ќе ги направиме прашина и пепел некви дела. Прашина и пепел. Нема да му вреди иш негово дело. Нема да му вреди теа што го правил иш. Никаква награда нема да добие ако не му е чист неговиот теухид. Ако му припиши на Аллах Желешану здружени во негов теухид. Вели Аллах Желешану:
وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Allah dželle šanuhu mu veli na pejgamber alejhi selam: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ, i na tebe ti je objavljeno, وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ, i na one što beja pred tebe, na drugите pejgamberi. لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Ako ti napraviš širk na Allah dželle šanuhu, ja Muhammed, во Тефсир, во Ибн Каthir вели, ова му се однеси за пегамбер алейхи селам и за цел уммет. Ако направиш ширк на Аллах дželle šanuhu, твоите дела ќе пропаднат. Ова му беше објавено на пегамбер алейхи селам, на пегамберите пред пегамбер алейхи селам, на сите пегамбери, дека ако направиш ширк, му припиши издруженик на Аллах дželle šanuhu во неговиот таухид, твоите дела сите што ги преше ќе ти пропаднат и ти ќе бидиш од оне пропаднатите, изгубените. Затоа е многу опасно кога Аллах дželle šanuhu му вели на пейгамбер алейхи селам: ако ти правиш ширк, и он беше објавен на другите пейгамбери, ако правите ширк, вашите сите дела ќе пропаднат. Нема да имате ништо од вашите дела, како во претходниот ајет, во суден ден таквите дела на таквиот човек ќе се направи само прашина и пепел. Ова треба да се зборви, браќа. За ова треба да се кажи. Не треба да се молчи. Не е време, не треба сега, ова е време од пегамбер алейхи селам до кијамет. Зашто ако умри некој човек, а не го научи таухидот, немат оправдање за овој човек. Немат оправдање за овој човек. Не се оправди со незнање овој човек. Ако не го научи таухидот, ако не го спозни на Аллах дželle šanuhu, ако не научи како да го обожава на Аллах дželle šanuhu. Немат оправдање. И за теа нешто ние го зборвиме. Го зборвиме за тие што паднале напред теобе, а тие што не паднале во ова, да бидат опрезни многу, за да не паднат во некој ширкијати, за да му пропадне негови дела, да би тој уништен во ова дуња и во ахирет. Нешто што треба многу да се грижиме овој таухид. Треба многу да се плашиме. Шејтан доаѓа кај секој еден од нас: абе ти го знаеш таухидот. Ти не можеш да памтиш. Нема денеска лати уза. Нема денеска тие екипи што ги обожаваа во време на пегамбер алейхи селам. Али денеска екип теа евро, тие пари, наши жени, наши деца, наши бизнис, трговија, некои други нешта може да бидат исто што беше лат и уза. Овие екипи во време на пегамбер алейхи селам и денеска се присутни само не во таква форма, во друга форма. На поинаков начин се прави ширк на Аллах дželle šanuhu. Кога пегамбери бе упоменати, кога пейгамбери прее дова ке Аллах дželle šanuhu и барае заштита од овој ширк, кој сме ја и ти да не се плашиме, да не падниме во некоја замка на шејтан. Велит Ибрахим алейхи селам, додека го градеше Чаба, додека ја зидаше Чаба со негов син Исмаил, рече: وَجَنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ. Ја Аллах, заштити ме, оддалечи ме мене и моје потомство, мои синови од обожавање на кипови. Ова Ибрахим алейхи селам, Халилетур Рахман, пријател на семилосниот од дуња, се плашеше да не падне во обожавање на кипови, тој и негова породица. Побараја од Аллах дželle šanuhu да го заштити него и негова породица, да не почне да обожаваат кипови. Ибрахим алейхи селам. А ја и ти ќе дојде шејтан на нас и ќе рече: не, вие не можете да паднете. Вие го знаете таухидот тамам. Учите таму во хаџ, учите таму во навакидул вуду, учите што во расиф фитабдес и не знам што, таухидот оставите го. Не, таухид ден и ноќе. Ден и ноќе човекот треба да се зема, да се занимава со изучување на овој таухид. Сабах, меса, сабајле, навечер, секој ден, секогаш. Зашто? Пегамбери барае заштита да не паднат во обожавање на нешто друго со Аллах дželle šanuhu. Пегамбери се грижеа за ними и за нивни семејства. Што денеска ние мало се грижиме за наши семејства. Суннет на анбија, на пегамбери било да ги подучи негова породица, негови деца на таухид и да ги испитви, да ги испрашви на негови деца прашање од таухид. Што денеска ние мало ова го имаме. Кој на наши деца денеска му поставија прашања од акида? Кој на денеска секојдневно на негови деца ги подсетви на овој таухид? Јакуб алейхи селам, кога беше во смртна постела,
Душа при крај. Велите Аллах Желешану го опишви тоа нешто. Ем кунтум шухада идh хадара Јаъкуб ал-маут. Дали бевте сведоци кога му дојде смртта на Јаъкуб алейхиссалам? Ва идh кале ли бенихи ма та'будуна мин ба'ди. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Дали сте вие, велите Аллах Желешану, сведоци? Дали бевте сведоци и присутни кога му дојде смртта на Јаъкуб алейхиссалам и кога ги праша на негови синови? Ма та'будуна мин ба'ди. Што ќе обожавате после мене, после мојава смрт? Кого вие ќе го обожавате после моја смрт? نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. Ќе го обожаваме твојот господар, господарот на твојот предок Ибрахим, на твојот Исмаил, Исхак, на твојот татко, на твоите татковци, дедовци. Тој господар ќе го обожаваме и ние. Тој е еден единствен и ние нему сме му покорни, сме му послушни на тој господар. Во последни моменти од негов живот, пред да се преселите од ова дуња, се секираше за негови деца дали ќе остане на чиста акида, на чисти таухид. Колку денеска ние му поставјаме прашања на наши жени и на наши деца, колку ние ги учиме на овој таухид, на ова акида. Во збирка на Муслим имате еден хадис на пегамбер алейхиссалам, беше пегамбер алейхиссалам, дојде едно мало девојче и му рече: Ейн Аллах, каде е Аллах? Ова мало девојче грна глава и рече: Фис сама, во небо. Во Муслим, пегамбер алейхиссалам ги ова е акида. Денеска многу фирак, многу групи грешат во ова нешто. Ейн Аллах, каде е Аллах? Многу групи, што да излегат од ден, велат се иде Аллах. Ова мало девојче рече: Фис сама, во небо. Пегамбер алейхиссалам се грижеше за овие мали деца. Сите пегамбери се грижеа за тие после ними што на каква акида ќе остане. А денеска ние заборавивме. Денеска ние не ги подсетвиме на наши жени и на наши деца, не ги учиме ова акида. Не му поставјаме овие прашања кои прашања ги поставјаe поранешни народи, поранешни пегамбери на нивни деца. Треба да се научиме секогаш во наша куќа. И каде сме да се зборви за акида, да се зборви за таухид. Пошто ова е нешто изгубено, нешто надвор, нешто далеко. Ако се зборви денеска за акида и за таухид, овие се хаварич. Кој зборви за таухид, овие хаварич. Кој го брани суннет, овие хаварич. Кој го брани Куран и суннет, кој го брани тоа еден хаварич. Па све пред хаварич, тамо. Вие што правите? Денеска ова фитне од шејтан и од негови сојузници, да се заборај тоа учење на акида, да се заборај тоа зборвање за акида. Како денеска наша ситуација со ова акида? Денеска многу луѓе што се припишува на ислам мислат дека човекот може да излезе од вера само ако премините од ислам во кршćanство и во хеудизам. Не. Има многу други навакит, има нешта што го уништват ова ислам. Има нешта што го прети, што го уништват. Зашто малку се зборви денеска. Ние денеска велиме за луѓе кои го негираат јаумул кијаме, кои негираат, вели дека нема суден ден. И велиме дека ова е муслиман. Не може да реши за ова е муслиман кога Аллах Желешану вели дека ова не е муслиман. Денеска ми е за многу луѓе што веле дека нема намаз, нема потреба од намаз. Велиме дека ова е муслиман. Не. Аллах Желешану вели дека ова не е муслиман. Аллах вели за ова. За секој еден харф од Куран што се го негира некој, излегол од вера овој човек. Овие навакиди, овие нешта што го уништен на ислам не се зборват денеска. И за теа кога некој зборвите чуден, кога некој зборвите хаварич, кога некој зборвите од каде сега ова не го зборвиме за да се мие сласт да добиеме за тие што паднале во овие ширкијати, во овие куфријати, не вале. Вале кога вели теа нешто тоа во далалат. Ние го кажуваме ова нешто за тие луѓе со секирација. Се секираме за тие луѓе што паднале во овие ширкијати, што паднале во овие нешта што го уништват овој ден. Зашто овој вака ќе се пресели во суден ден? А за вака ако се пресели човек во суден ден нема спас. Вечно е јаумул кијамет, за секогаш во џехеннем.
И за теја нешто ние збориме како да се попре ситуација, како муслимани да му се вратат на основниот дин, како муслимани да се вратат на вистинскиот дин, како муслимани да се научат својата вера, како секој еден што вели ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах да го знае тоа што значи, да ги знае тие нешта што го пред и тие нешта што го расипве тоа нешто. Ако не ги научите еден муслиман тие што го прави тоа и што го расипи тоа многу проблем. Мора муслиманот парво нешто, парва наредба што треба да прави таухид. Парва забрана за секој еден инсан е ширк. Спротивно од таухид ширк. Мора човекот да научи што е ширк. Кои се тие ширкијати за да не падне во тие ширкијати, за да не падне во тие нешта. И ще не едно нешто Ибн Каим во една негова книга зборуваат за една група на луѓе и кажуваат како се настанат и денеска тие фирак, тие групи, ширкијатски групи, што излегват од вера. Тие настанале, овие сиве групи, суфиски, вахви, такви сите тие групи, што имаат во нивното вервање нешто што се контрира на Аллаховите наредби и забрани. Овие групи настанале со кијас и блисија, со шејтанска, со иблиска аналогија. Што значи иблиска аналогија или шејтанска аналогија? Ова е исто аналогија или иштихад. Тие денеска некој што кажува што се повикве дека ние прехме иштихад. Или вложивме труд, напор, гледавме докази и вака дојде ова меселе. Иштихад е аналогија, некој го кажува дека едно исто или слично. Во некој одредено меселе, во акида, во таухид, што имат јасен доказ во Куран и во Сунет, јасни цврсти докази, што немој да ги побие никој, и некој сега со негова аналогија, кијас и блисие, со негов кијас шејтански, со негова аналогија, или иштихад, како го нарекве тие, влегви во еве нусус, во еве јасни докази од Куран и Сунет и ги менви тоеве нешта. Го менви тоа таухид, го менви тоа вервање поради некои негови цели. Така настанале сите фирак, сите тие стран дини групи, ширкијатски групи кои му припишале на Аллах Джелешану здруженик, значи со кијас негов шејтанска аналогија, каде има во таухид и во акида јасни и цврсти докази, каде немат хилаф, делење помеѓу улема со јасни докази од две страни, него јасен е тој доказ и сакат да влезе со негово мислење, со негов рај, со негово знаење, кој си ти да влегвиш во овие јасни докази. И потоа ќе излезе многу фирки, многу групи, многу секти во дин. Иншаллах Джелешану да не поправи, да не врати во права вистина, да ни го очисти наше срце, да ни го поправи наш таухид, да не напред од дојне, од кој ќе биде задоволен во ова дојна и задоволен во ова. صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة.